Сите термоцентрали во земјава се во функција и произведуваат електрична енергија. Ова е редкост, рече председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Безлимовски, кој додаде дека и третиот блок на рек Битола е приклучен на мрежа. Ја верувам дека со работењето на и на Битола и на третиот блок во Битола ќе има вишоци на електрична енергија кои што ЕСМ ќе ги продава на слободниот пазар на електрична енергија со цел да си ја подобри својата ликвидност и финансиска стабилност. Министерот за економија Кришник Бектеши рече дека за помалку од една година сите енергетски капацитети се ставени во функција. Рече се со децени не биле подготвени сите капацитети да произведуваат електрична енергија. Само за една година, извинете, помалку од една година, под раководство на премиерот Ковачевски, веќе сите капацитети се во функција и ќе бидат ставени во функционалност на потребите на бизнисот и на граѓаните, а тоа се покажува и со цените на електрична енергија, посебно за малите потрошувачи, каде што имаме нагло намалување, а во однос на наредните цени ќе зборуваме во јуни. А ја од денеска можам да ви кажам дека и таму ќе има намалување. Блокот 3 на рек Битола повторно е приклучен на мрежа по 366 дена, откако во ноември 2021-та новиот трансформатор беше оштетен од пожар предизвикан од надвор. Стариот трансформатор е на поправка во специализирана фабрика за тоа во Србија.